книгите на фудбал, во фудбалските книги, што се вели како. Оди таму Адеми сега, го бара Крстевски, тука е во средината Крстевски, повратна топка за Рамадани, се решава на удар Рамадани, 1:0. Прекрасен погодок, осма минута. Ја пропушти пред некој. Фитон Адеми имаше оваа топка, гледате, не се реши да ја уфрли оваа топка во средината, каде што беше доста густо, му ја додаде на Флорен Рамадани од место, еден удар од колено, што се вели, многу, многу прецизен и немакен беше таму. Еден од интернационалците на Шкуп и голман, после се зборува. Добро. Мислам дека е сѐ океј, од ВАР собата веројатно ќе интервенира ако имаше нешто спорно. Еве ги фудбалерите во бели дресови прв пат во шеснаесетникот и постигнуваат гол. Ха-хо! Прв пат се најдоа во противничкиот шеснаесетник фудбалерите на Шкуп и Шкендија, да видиме. Гледате, неколку фудбалери испаднаа од игра, потоа многу упорен беше таму токму фудбалерот кој што и беше стрелец на овој погодок, а тоа е Малик Хајвали. Еве таа ситуација, тука постави нога и тука постави нога, да, да, тука постави и нога и еден фудбалер, односно Фетај, штоперот на Шкендија и не знам сега како сакате, дали Фетај, Велковски, убаво минува Велковски, влегува во шеснаесетникот, повратна топка и каква реализација на Зејнулај. 21-ва минута, Шкендија води со 2:1. Топка, еве таа ситуација уште еднаш, еве дијагоналата, сѐ е чисто, офсајд нема. Убаво ја прими оваа топка Ване Крстевски, мина лесно, гледате таму како во мало, што се вели, Зејнулај става точка на оваа акција со овој прецизен удар во 21-вата минута. Трет гол, каков просек, каква реализација на воведниот натпревар од Првата лига, ако по ударот од денот се познава, ќе има. Ибраими ја зема капитенската лента. Убаво, Ибраими со Красници, еве што значат и колку брзо реагира и му вратија на кој што е Ибраими. Шкендија победува и го постигнува својот прв гол оваа сезона Бесарт Ибраими. Рекордерот според бројот на головите и за Шкендија и во македонското првенство. Машината за голови, Бесарт Ибраими. Љатифи си придодава Јетовиќ, има чист простор Јетовиќ, дали за центар, дали за повратна топка, центрираше и еве го казнува за колку. Еве акцијата, а Јетовиќ овде втората грешка е ова на Грота. И затоа е казнет Гроте, гледате. Не излезе на време, ја испушти оваа топка, стрелец од ваков ранг не. Бесарт Ибраими доби топка убаво од Красници, каква акција сега што ја завршува Љатифи. Триаголник. Моите повозрасни колеги. Красници, Ибраими, Љатифи. Или уште по ветво, мат во три потези. Мат во три потези.